Zdravo. Zdravo za vas, dobro večer za mene. Danes go meste v Handguard M-Lock. Ova. Tako. Stenger kompanija. Proizvedeno v Amerika. I go namestiv isto i ova. Zatvoračot. Ова е за прашина да не влегва тука во затворач. Ова е мазно тука се лизга. Пушка да доби нов изглед. Значи нешто невероватно. Феноменално. Много го бендисвам, много ја сакам. Оригинал. Со тек на време ќе го сменам ова. А сега имам порачано ракохват. Нов Flat Dark Earth. Темна земја, така нешто равно. Тоа го порачав. Порачав заштитник на орозот и повлекувач, ова што е репетитор за репетирање. Значи, тие ќе бидат иста боја, тие трите. Магазин ќе земам исто таква боја. Чекам да добијат, порачав само немат на лагер, кундак. Подруг кундак ќе земам, малце по-добар. По-добар овај. Слушаш? Ја, како... Не ме бендисва, не стега многу. Исто, 6 позиции. 6 позиции само... Овај го клават, сакаш на било кој R15, овај кум да го клават. Овај си од компанијата Windom Weaponry, тоа нема виза. Али ова што го наместив е нешто одлично. Еве се гледај цевката за издувните гасови. Е, сега тука, дали ќе се види, не знам дали се гледа, цевката од старите издувни гасови, тука беше нишанот. Тука беше нишанот, овде. И во самиот нишан имаше издувна цевка. Неја ја тргнав и кладов друго. Ниско профилен. Е, сега тој ниско профилниот, од старото се гледа тука цевката како е побела. Не е анодизирана, како ја овде. Е, па сега ќе треба да земам, има еден спрей, има едно средство за чистење и ја добива таја боја исто како што си имаше. Тоа е тоа. Windom Weaponry 762x39. Убајна. Тука е за ремен. А исто и овде. За ремен. Се клава овде. Тоа е за кратко. А се клава и тука. На крају. Тоа е друго. Нема ништо денес. Денес ги монтирав во гаражата. Ги колам ди са в прв пат работите кои ги имав и порачано ги монтирав и делој, како клучој, менгемето, работната маса и сите ти работи. Ете така. Ајде, чао се најво и...
преживатели.